По поразот од Здравје Радово и судските неправди, Осоговци се пред нов сериозен предизвик, бидејќи во недела на градскиот стадион Никола Мантов гостува екипата на Плачковица од Радовиќ. Радовишани се засилени речиси на сите позиции и во кочени доаѓаат по трите бода. Меѓутоа и во Осогово не седат со скрстани раце и најавуваат отворена битка до последната минута, со цел бодовите да останат во кочани. С оглед на фактот дека Плачковица е засилена со повеќе квалитетни фудбалери, меѓу кои со второлигашко искуство, на кочанските фудбалери ќе им треба подршка и од трибините, за да се победи фаворизираниот противник. Победата и бодовите се значени како ретко кога, бидејќи токму од исходот на овој натпревар ќе зависат многу нешта во понатамошниот тек на правенството.